Среда 3 јуни 2026, добра вечер, дневник на КТВ. Денеска во Кавадарци беше отворено советувалиште за родители и деца, нова услуга која ќе обезбеди стручна поддршка, советување и помош за семејствата од Кавадарци и Вардарскиот регион. Советувалиштето е во рамки на проектот Право на семејство. Уште еднаш на дело се потврди соработката помеѓу општина Кавадарци и СОС Детско село. Чест е особено задоволство представува што денес сме заедно во Кавадарци по повод отварање на советувалиштето за родители и деца, услуга која има големо значење за нашата заедница и за иднината на нашите семејства. Семејството е темелот на секое здраво и успешно општество. Во него се создаваат првите вредности, се градат карактерите и се поставуваат основите за развој на секое дете. Но родителството, иако една од најубавите животни улоги, истовремено е една од најодговорните и најпредизвикувачките улоги. Во денешното динамично време родителите се соочуваат со бројни предизвици, од воспитувањето и образованието на децата до справување со емоционалните, социјалните и развојните потреби на семејството. Токму затоа е исклучително важно да постојат места каде што може да добијат стручна поддршка, совет и разбирање. Отварањето на ова советувалиште представува значајна придобивка не само за граѓаните на Кавадарци, туку и за целиот Вардарски регион. Ова услуга ќе биде достапна за сите родители и деца на кои им потребна помош, насока или поддршка во одреден период од нивниот живот. Веруваме дека превенцијата и навремената поддршка се сегаш подобро решение со справување со последиците на проблемите кои тие веќе се појавуваат. Во оваа прилика сакам искрено да заблагодарам на СОС Детско село за нивната посветеност, професионалност и долгогодишна работа во поддршка на децата и семејства. Нивното присуство и придонес се доказ дека континуираната грижа и вложувањето во луѓето носат вистински резултати. Овие резултати се видни и се искрено партнерство во соработка меѓу локалните самоуправи, институции и граѓанскиот сектор. Општина Кавадарци останува цврсто посветена на создавањето услови за подобар живот на децата и семејства. Ќе продолжиме да порачуваме иницијативи кои придонесуваат за подобро ментално здравје, позитивно родителство, социјална сигурност и благосостојба на нашите сограѓани. Убеден сум дека како СОС организација заедно со невладиниот сектор нема да промашиме, ќе помогнеме на многу семејства, на многу деца и на најпотребните ранливи категории. СОС Детско село во ова 25 јубилејна година за СОС Детско село сака да демонстрира дека освен тоа што работи на стабилност на своите постоечки услуги, како што се Центар за поддршка на згрижувачки семејства, поддршка на биолошки семејства, советувалишта, поддршка на млади, како и застапување на правата на децата и на целните групи со кои што работиме. Работи постојано и на развој и се шири во нови заедници со нови партнери. Општина Кавадарци се покажа како многу посветен партнер, односно општина која што ја препознава одговорноста за потребата да се грижи за благосостојбата на своите граѓани, а тоа значи да се помогне на оние семејства каде што има потреба и да се превенира пред да настанат последици, да речеме, во рамките на едно биолошко семејство, кои што после тоа ќе подразбираат потреба од дополнителни комплексни социјални услуги, дополнителни човечки и временски ресурси. Со ова советувалишта се надеваме дека ќе понудиме во оваа општина за граѓаните можност каде што ќе се чувствуваат сигурно, каде што ќе може да побараат помош и поддршка за себе, за своите деца, за да секое семејство биде здраво и функционално во најдобар интерес на децата, бидејќи децата се сечи интерес и сечија работа, така да тоа е заедничката нашата работа, да им помогнеме на децата и благодарам уште еднашка на градоначалникот и на општината која што полека некако станува наша многу блиска општина партнер, а ние се чувствуваме се повеќе одомакени во оваа општина и не се чувствуваме како гости, туку се чувствуваме како дома.
Градоначалникот Јанчев со признание од фестивалот Македонско културно лето. Станува збор за манифестација која годинава по 20 пат ќе се одржи во Преспа, општина Пустец во Албанија. Градоначалникот Митко Јанчев вчера оствари средба со Едмонд Сотир, актер и организатор на фестивалот Македонско културно лето, кој годинава по 20 пат ќе се одржи во Преспа, општина Пустец во Албанија. По повод јубилејот, Сотир му врачи плакета на Јанчев во знак на благодарност за поддршката во зачувувањето и афирмацијата на македонскиот културен идентитет на македонците надвор од Македонија. На средбата беше истакнато значењето на културната соработка и поддршката на настаните кои ги поврзуваат македонците и придонесуваат за негување на македонската традиција и култура. Градинката Фемо Кулаков од Неготино ги испрати идните прводеленци преку богата музичко-сценска програма. Дечињата им кажаа благодарам на сите воспитувачки и негователки. Синоќ во преполнетата спортска сала Младост во Неготино се одржа завршната приредба на детската градинка Фемо Кулаков од Неготино, на која настапија дечиња од трите клона, што представуваше испраќање на уште една нова генерација идни првачиња од градинката, кои од септември ќе тргнат на училиште. За прв пат ќе седнат во училишните клупи и ќе ги започнат своите училишни денови. Со многу насмевки, весело расположение, шаренило и разиграност, децата од градинката синоќа кажаа "Збогум градинке". Во своето обраќање пред присутните, градоначалничката Марија Нацева искажа јавна благодарност до сите воспитувачки, негователки и вработени во градинката за нивната посветена работа, а на идните првачиња им посека добро здравје, многу успех, радост и знаење во предстојните училишни денови. Програмата беше збогатена и со впечатлива сценографија и костими, со кои дечињата ја поведоа публиката низ едно музичко и емотивно патување преку богата музичко-сценска програма исполнета со песни и танцување, ги представија знаењата и вештините стекнати за време на престојот во градинката, испраќајќи на тој начин пораки на благодарност до своите воспитувачки и негователки за посветеноста, грижата и љубовта што им ја пружиле во изминативе години. Македонија бележи раст и се движи во позитивна насока, вели премиерот Христијан Мицковски. Да објасниме практично што е она што го работиме и какви се бројките. Затоа што Македонија забрзува и државата мора да оди напред. Покажуваме дека со скромни ресурси можеме да направиме многу. Остануваме посветени на решавање на проблемите, враќање на долговите и решавање на нафтената криза која е увезена. Обезбедуваме инвестиции и отвараме нови работни места. Ние мораме да обезбедиме напредок и да ги оставиме изговорите, нема одчелјување. Во време кога регионот и светот се соочуваат со сериозни економски, безбедносни и политички предизвици, кога многу држави се борат со последиците од глобалните кризи, инфлацијските притисоци, нарушените пазари и геополитичката неизвестност, покажуваме дека можеме да одиме напред. И покрај сложеното обкружување, државата бележи раст, се движи во позитивна насока и покажува дека со одговорни политики, дисциплина и јасен план може да се создава стабилност, да се поттикнува развој и да се отвара простор за подобар живот на граѓаните. Тоа е особено важно затоа што успехот во вакви услови не пред се резултатот на она кое што представува наследена состојба, туку пред се на резултатот на посветена работа, јасни приоритети и решителност државата да не биде заложник на кризите, туку истите да ги решава и надминува. Да не заборавиме дека ова е влада која останува посветена на борбата против корупцијата и дека разликата се чувствува во фактот што правдата и правилата мора да важат за секого. Очекувам во периодот што следи темпото и резултатите од работата да бидат уште посилни. Економскиот раст и зголемувањето на бруто домашниот производ не се само бројки,
Тие се доказ за нашата работа, инвестиции и заедничка посветеност кон подобра иднина. Нашата цел е силна, стабилна и конкурентна економија, што ќе создава нови работни места, повисоки плати и подобар животен стандард. Подобар животен стандард за сите. Ке продолжиме со политики што потикнуваат развој, иновации и економски напредок. Заедно, чекор по чекор, ја градиме иднината на нашата држава. Дебакал со Мицковски, пат на откупот од малите земјоделци за 46,2%. Обвинување од Комисијата за земјоделство на СДСМ. Земјоделството никогаш не било во полоша состојба, како овие 2 години со ВМРО. Мицковски и неговата криминална организација ги излажа и ги понижија земјоделците. Ветуваа сигурен пласман, лажеа за повисоки приходи и повеќе пари кај земјоделците. Денеска земјоделците се на рап на преживување, а особено малите индивидуални производители. Статистиката го потврди она што изминатиот период го зборува СДСМ. Според најновите податоци на Државниот завод за статистика, во првото тримесечје од 2026 година, откупот на земјоделски производи од индивидуални производители паднал за огромни 46,2%. Во споредба со истиот период лани, преполовен откуп. Ова е финансиски масакар врз грбот на честниот македонски земјоделец. Еве како изгледа економскиот пустош на ВМРО во бројки. Во првите 3 месеци од минатата година, приходот на земјоделците по основ на откупени производи бил околу 67,7 милиони евра. Оваа година, во истиот период, заработката е намалена на околу 36,4 милиони евра. Тоа значи дека земјоделците годинава имаат околу 31 милион евра помалку приходи од предадените производи во споредба со лани. По сектори целосен крах има кај откупот на поледелските производи, овоштарството и лозарството. Бројките се поразителни. Во првото тримесечје од 2026 година драматично се намалени количините на откупени производи во споредба со лани. Откупот на домат паднал од 100 на 50 тони, на јаболка од 3107 на 1786 тони. Откупот на говеда паднал од 228 на 165 тони. Овие бројки покажуваат колку е голема маката на земјоделците денеска. Пропадна труд, пот и загубени пари. Ова е системско уништување на македонското земјоделство. На ВМРО и Трипуновски не им се важни малите земјоделци, важни им се бизнис интересите со големите фирми. Затоа наместо повисоки субвенции и дополнителни мерки за земјоделците, ВМРО скрати од нив за да им даде на големите фирми. За 2 години успеа да го урнисаат организираниот пласман во државата. Малите земјоделци, кои се столбот на македонската економија, ја загубија својата главна врска со пазарот. Доста е од лаги и грабеж од земјоделците. Бараме итна одговорност, оставка од Трипуновски и итни мерки за спас на македонското земјоделство пред да биде предосна. Филипче да престане да води политика во корист на Бугарија, а на штета на Македонија. Порака од портпаролот на ВМРО ДПМН е Валентин Манасиевски. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Специјалниот бугарски пратеник во Македонија, Венко Филипче, треба веднаш да престане со водење на потчинета политика, односно политика која одговара на Бугарија, а штети на Македонија во нашиот билатерален спор. Од Бугарија се радуваат кога гледаат дека во Македонија има мала група на политичари, како што се Социјалдемократскиот сојуз, предводени токму од Венко Филипче, кои за власт би ги распродале и државните интереси. Проблемот кај оваа мала група на политичари, како Венко Филипче, кој е и уценет од Бугарија, е што води иста политика, која е на иста линија со Румен Радев и со тамошните власти. Филипче води штетна политика, која нанесува огромна штета на Македонија, но исто така му штети и нему, а и на Социјалдемократскиот сојуз.
И додека поранешни негови соработници велат дека не треба секој ден да излегува на пресконференции и да бара уставни измени, бидејќи со тоа покажува колку е тој очаен и безидеен, уценетиот Венко Филипче пак и денес со сигурност ќе излезе на пресконференција и ќе рече дека уставните измени се решението и веќе утре сме дел од Европската Унија. Почитувани граѓани, на Бугарија не и се брза. Тие декади чекаа да дојде некој како Зоран Заев, па не им е проблем повторно да чекаат некој сличен во случајот како Венко Филипче. Дојдоа на власт со лаги, ветуваа подобрување на нашата преговарачка позиција, но нема ништо од тоа. Пресконференција на лидерот на СДСМ Венко Филипче. Вчера во посета на државата беше Антонио Кошта, председател на Европскиот совет. И јасно и недвосмислено кажа дека уставните измени се единствениот пат да се продолжи со европскиот пат на земја. И, како што кажа, ништо повеќе. Вистината излезе на виделина. Нема дополнителни гаранции, нема дополнителни услови. Постојат само уставни измени. Се друго е само измислица и само една кампања. Христијан Мицкоски и ВМРО дојдоа на власт со лаги. Ветуваа подобрување на нашата преговарачка позиција. Ветуваа менување на преговарачката рамка. Гаранции, понатаму уставни измени со одложено дејство. И сега е јасно, така како што укажувавме целиот изменат период, такви гаранции е невозможно да се добијат. Одложено дејство на уставните измени едноставно нема. И тоа беше лага со која што и Христијан и неговата банда ја манипулираа јавноста. И сега кога и самиот Антонио Кошта го потврди она што ние го зборуваме со години наназад, Мицкоски и неговата пропагандна машинерија продолжуваат со лажни вести и да шират лаги. Ќе јадеме корења, Швајцарија не е во Европска Унија, Европа се распаѓа, Турција не е во Европската Унија и веќе неговата позната изјава ни милиметар нема да се поместиме. Додека пола влада, пратеници, функционери на ВМРО имаат бугарски, односно европски пасоши во джебовите, сите други во државата и нивните деца сега треба да чекаат со децении според нив и замислете да јадат корења. Значи сите да јадат корења, а владата, представниците на власта со владиниот авион да одат на море. Дали е тоа патриотизам? Не, почитувани граѓани, тоа е само едно големо лицемерие. Вистинското лице на СДС е афери, скандали, тендери и криминал. Богац уапсен поради сомнение дека местел тендери, обвинување од пратеникот Миле Левков од ВМРО ДПМН. Поранешниот подпредседател на СДС и поранешен директор на Царина, како и поранешен градоначалник на Карпош Стефан Богоев, е уапсен поради сомнение за местење на тендери за надворешно одржување хигиена на гранични премини и терминали. На сајтот на јавни набавки се гледаат неколку тендери за оваа намена, на кои подпис ставил Богоев. Повеќето ги добиле јавни предпријатија, а два тендери кои ги добила питолска фирма се со највисока вредност и во износ од околу 350.000 евра. Поранешниот председател на СДММ и дете израснато од Зоран Заев, кој во дадени моменти се заговараше и дека треба да го наследи, според обвиненијата наместил тендери заедно со уште едно лице, Александар Спирковски, викан Джемо од Прилеп, инаку поранешен председател на ОО на СДС. Джемо, инаку е лице кое во Прилеп плаќаше луѓе за да гласаат за СДС, лице кое тепа со граѓани сред бел ден и за тоа не одговара. Претходно тој беше и приведен како дел од аферата со Прилепската болница, кога основното јавно обвинителство отвори истрага за финансиското работење во болницата. Ова е вистинското лице на СДС. Афери, тендери, рекети и криминал. Одговорност за криминалите на СДС мора да има.
На денот кога председателот на Европскиот совет Антонио Кошта пристигна во Македонија, кој го потврди она што го говори СДСМ и порача дека без внесување на малцинствата во Уставот нема поместување од мртва точка, токму тогаш предмет за Стефан Богоев. Реагираат од опозиционата СДСМ и прашуваат дали има некој што верува во ова партизирано судство и обвинителство после нарачките на Мицкоски преку собраниската говорница на телевизија и на крај директно преку телефон. Дали има некој што може да каже дека ова е вистински или сепак станува збор за монтиран случај во денот кога Мицкоски добива критики, кога сите негови лаги пред граѓаните се на виделина, прашуваат социјалдемократите. Продолжуваме со информација од спортот. Децата на легендите по стапките на своите славни татковци, повик во репрезентацијата доби и Петар Бошалевски од редовите на Тиквеш Голден Игала. Селекторот на машката сениорска кошаркарска репрезентација на Македонија, Жозеп Марија Берокал, го објави поширокиот список на кошаркари на кои ќе смета за предстојните надпревари од третиот ФИБА прозорец од предквалификациите за Евробаскетот во 2029 година. Станува збор за дуелите од А групата од предквалификациите, конкретно оние со селекциите на Ирска во Скопје и Луксембург на гостински терен, за кој машката сениорска репрезентација на Македонија ќе тренира во Скопје. Првиот официјален собир е закажан за 15 јуни, со почеток во 10 часот во салата Лазар Лечич во Скопје. На поширокиот список за овој ФИБА прозорец се најдоа Нено Димитриевиќ од Бајер Минхен, Германија, Андреј Акимовски од Тренто, Италија, Аде Мекиć од Задар, Хрватска, Лејсон Зечири од Башкими, Косово, Валмир Круки од Сигал, Приштина, Косово, Резард Мемед од Бора, Косово, Андреј Шошкиć и Павел Иванов од NCAA, лигата во Соединетите Американски држави. Од домашните играчи повикани се Војдан Стојановски, Андреј Масленко и Марин Петков од МЗТ Скопје, Виктор Ташовски и Страхил Николов од ТФТ, Стојан Џуровски од Куманово, Мухамед Тачи од Чаир, Рубин Стефанов од Ангели, Виктор Ефремовски од Работнички, Андреј Митревски и Лука Стојановски од Пелистер, Никола Бојчев и Теодор Симиќ од Кожув, Амар Хот и Марко Лукановски од Маđари, Михаил Наумовски од Феникс и Петар Бошалевски од Тиквеш Голден Игл. За предквалификацијските дуели со селекциите на Ирска и Луксембург ќе следува дополнителен повик и до натурализираните кошаркари. Оно што е интересно во овој список, полека се наоѓаат и наследниците на некогашните звезди на македонската клубска и репрезентативна кошарка. Во националниот тим веќе подолго време игра Теодор Симиќ, кој е син на некогашниот кошаркар Тони Симиќ. Новитет во селекцијата е Рубин Стефанов, роден во 2005 година, син на Врбица Стефанов, играч кој важи за потенцијал и има настапи зад себе и во странски екипи. Прв репрезентативен повик доби и Михаил Наумовски, кошаркар роден 2003 година, кој игра како крилен центар и е син на уште една легенда, Петар Наумовски. Останува само да се види колку младите наследиле од кошаркарските гени на своите славни татковци. Утре не очекува променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, локално проследени со грмежи. На места процесите ќе бидат поинтензивни во форма на невреме со пообилен пороен дожд 20 литри на метар квадратен, електрични празнења, силен ветер и појава на град. Температурата во интервал од 14 до 28 степен. Тука го завршуваме дневникот. Ви благодарам за довербата и вниманието. Ви посакувам секое добро.